Стадион. Емисија за вашата вистина. Што мислите за комунистите? Многу абсурдни, парадоксални ситуации се случуваат. Захаријева успеа да ве направи да го браните Јосип Броз Тито, да ве направи комунисти. Па дури се појавија некои статуси, некои сликишки. Петокраката бе додадена на лавот на ВМРО ДПМН, а вие петокраката е симнавте пред десетина години од грбот македонски. Видете, јас сум свесен дека после ова што му се случи на Зоран Заев, еден класичен бродолом после тоа интервју за БГНС, каде што во суштина тој го кажа тоа и што го зборува со бугарските официјални лица. Свесен сум дека се обидуваат одредени структури да го одбранат и да направат пропаганда. Таа пропаганда не поминува, историјата е јасна, ја знаат сите. Не се случила пред илјадници години, се случила пред 70-тина години. Има живи сведоци се уште на она што се случувало. Факт е дека македонскиот народ доби своја држава низ две епохи, едната илјаденската епоха и како продолжение и континуитет на таа илјаденска епоха е антифашистичката асновска епоха и врз основа на овие два темели се извади македонската држава. Не случајно Асном се случи токму на 2 август Илинден, не случајно најголем дел од партизанските одреди носеа имиња на илинденци и на видни членови на ВМРО, така што јасен е континуитетот на македонската борба. А ако некој сака да го оспорува, во случајот тоа е Бугарија, оди спротивно на вистината, но она што мене најмногу ме боли е што во Македонија постојат врвни политичари, во случајот премиер, кој што е спремен да го прифати тоа. И тоа е најголемиот проблем во ова што се случува. Не е проблем тоа што некој бара, проблем е што овде, како Македонија, има спремен некој да тоа го прифати. Е, прашам, во одбрана идентитетот, да не се изгуби македонскиот идентитет, да не се избрише еднаш за секојаш. Сега, нели тој идентитет го избришавме со Преспа? Сега, кој идентитет браните? Колку идентитети има македонскиот народ? Прашање, затоа што имаме континуитет на анационалните, би рекол, антидржавни политики на Зоран Заев и екипата околу него. И практично не ставање крај на попуштањата од стапките кои што се на штета на македонскиот народ, македонскиот национален идентитет, македонскиот јазик и македонската историја. Овој континуитет на одстапки кои што гледаме во многу краток период, историски да не зборувам, 2 или 3 години се ништо, туку краток период и вака во живот на еден човек, ќе донесе далекусечни последици, последици за кои што мислам дека во моментов и не сме свесни колку големи ќе бидат. И од тука мора час поскоро да се стави крај на целата оваа работа и јас сум среќен што македонскиот народ го окрева гласот. Имаме ерупција од реакции овие денови и мислам дека таа енергија ќе се канализира правилно и дека ќе дојде до оставка на владата на Заев час поскоро. Ние најавивме, јас вчера имав и пресконференција дека веднаш по завршувањето на 100 дена од изборот на влада поднесуваме во собранието прашање за доверба на владата, каде што очекуваме да се изгласа недоверба на оваа влада. Каква е состојбата? Вие најавувате неколку пати дека од внатре ќе се растури таа коалиција, не само од ДУИ, туку и од СРСМ, има луѓе кои што велите им дошло преку глава и дека ќе излезат. Точно, прецизно го кажавте, она што јас го велам е дека постојат одредени противници кои што се од коалицијата на СДСМ, но не од албанскиот блок, туку условно кажеме од македонскиот блок, од помалите политички партии, кои што од самиот почеток беа незадоволни од функционирањето на владата, а по ова што го имам како сознание, еве тука ексклузивно за канал 77, после последното интервју на Заев и случувањата поврзани со Бугарија, тој процес е интензивиран, неколку помали политички партии, неколку пратеници комуницираат помеѓу себе и размислуваат доколку веднаш не се стави крај на овие национални политики да ја напуштат владата, со тоа владата и да падне. Албанците го копирате Заев, правите и вие коалиција која што треба да биде предизборна. Меѓутоа, може и проблем ќе испадне, се уште не сте му се извиниле за 27 април на села. Тоа го кажа Мицковски. Видете, она што ние го направивме во однос на соработката со двете политички партии од опозиција, од албанскиот блок, Алијанса и Алтернатива,
Знам дека изненади многумина и повторно знам дека одредени пропаганди се вклучија, но има два факти. Првиот факт е дека има една работа што не обединува, а тоа е борбата против организираниот криминал и корупција, затоа што корупција и криминал има и во Тетово, има и во Гевгелија, во Струмица има подоста, а има и во Скопје. И тоа е она што не обединува, без разлика дали се гласачите македонци, албанци, турци, срби или останатите. И втората работа која што е исклучително значајна е дека овој почеток на соработка е фасилитиран од најголемата германска фондација Конрад Аденауер, фондација на партијата CDU на Ангела Меркел, така што и таа димензија јас не би ја поценувал во целата оваа работа. Добро, да ја прашам, СДСМ за лицемерие ве обвинува. Вели, ДПМН целата своја идеологија ја изгради на погазување на народно-ослободителната борба и на бришење на имење на улици и установи. Само во Скопје бе избришени и преименувани улицата Стив Наумов, Мост на Револуцијата, 29. ноември и многу други, па дури и пораката на Тито за солидарност од железничката станица. Е, тоа е ДПМН. Добро, јас повторно се раќам на првото. Знам дека се очајно се обидуваат да направат... Јас би се надоврзал, дори Бранко сега е на ваша страна, Бранко вие не го валевте од уста, како диктатор не го признавате, како... Да. Не можам да се сложам тука, ние немаме ништо, нити комуникација, нити најмалце па на наша страна. Тоа што му се случува на СДСМ си е нивно прашање, во кое што јас не сакам да се мешам, принципијално прашањата во СДСМ ќе си ги решават членовите на СДСМ, но тоа што е факт е дека ниједна пропаганда овде не може да помогне, затоа што сите го видовме и го слушнавме Зоран Заев што кажа, а да е трагедијата најголема, нити ги повлече изјавите кои што ги даде, нити се извини за она што го кажа, така што единствениот логичен след и логичен чекор е оставка од владата која што тоа предводи од него лично. Добро. Смрт на фашизмот, слобода на народот. Или како што оставка, греш, оставка на Заев, смрт на Заев, пардон, оставка на Заев, слобода на народот. Сега, okay. Да, така е. Тоа е мотото под кое што протестираме, да. Слушнав конкретно и за тоа ви честитам и на Мицковски конечно конкретен став на прашањето како вие ќе го решавате проблемот со Бугарија. Како вие сте евроатлантски интеграции, тоа е врв на сите партии и желба и мечта и се живо. Нема да остапите од тоа, но како ќе го остварите тоа? Мицковски рече, еве на кој начин ќе преговараме. Покажа договорот 47 година, во кој што се гледа јасно дека Бугарија е на страна на поразените и дека плаќа репарации, кои што поросте им се простени поради Сталин, па и Тито им простил нешто. Тој договор ќе го понудите, мислите ли ке историчарите не го знаат тој договор? Вака ги понижувате нив. Меѓутоа, вака се, то што, ќе речат бугарите, браво братко, браво братја, после ова што ни го понудивте, на маса ни го изваривте како договор, еве го и Христос Стоичков, нека биде македонец. Видете, историчарите го знаат тоа многу добро. Проблем е дека Зоран Заев или не го знае, или не сака да го користи. И тука е проблемот. Ние немаме проблем со историската вистина, нити имаме проблем со толкувањето на историските факти. Не е тука работата некаде на средина, па кој како да ја толкува. Работата е црно-бела. Се знае кој на која страна бил. Македонскиот народ беше на правата на антифашистичката страна, а исто така на почетокот на 20-тиот век македонскиот народ беше тој кој прв стана за република, додека останатите народи се креваја за кралства како начин на ослободување. Така што тоа се историски факти. Прашањето е дали политичарите сакаат да ги користат. Но она што е многу загрижувачки е дека Зоран Заев толку ги урна македонските позиции, што многу работа и труд ќе треба да се вратат, затоа што кога сте спремен да ја платите секоја цена, тогаш ќе платите највисоката цена. Николовски, имам уште многу прашања, меѓутоа, еве, јавно ќе се договориме, ќе направиме интервју во некоја од наредните саботи, во некој стадион наредните саботи. Е, да завршиме со очекувате дека во декември ова интервју ќе ги затопли малку односите со Бугарија и ќе ги
не знам, ќе ги предомисли, тоа не ќе го стори, да. Па, знаете, јас не можам да бидам во ничија глава, но знам дека ова интервју ги олади македонските срца и глави, тоа е најголемиот проблем. Секој процес има смисла доколку има корист, бенефиции за македонскиот народ и за сите граѓани кои што живеат во Македонија. А процес кој што создава фрустрации, кој што создава долгорочни проблеми, јас не гледам каква корист за било кого би имал. Така што, пак да завршам, не е дека сме политички опоненти. Со оваа политика, со овој човек, со оваа влада е завршено. Што ќе се прави натре во следа само е нивна работа, но факт е дека овие политики не смеат да продолжат, а јас очекувам која ќе ја поднесеме довербата на влада, да владата не ја преживе, односно да падне. Ако падне владата, ќе инсистирате и понатаму за влада на национален спас или ќе си направите нова, ако имате мнозинство? Абсолутно, абсолютно. Во моментов Македонија е во најголема криза, може би, од своето самостојување. Три паралелно кризи се случува, здравствена криза и економска криза заради короната. И изгора на тоа е проблемот со евроинтеграциите и условувањата кои што ги има Бугарија. Ваква криза ја решаваат само најдобрите умови во една држава, поддржани од сите политички субјекти. Стадион. Емисија за вашата вистина.